Следите вести на Слободна ТВ. Добро утро. Председателката на Европската комисија денеска доаѓа во официјална посета на земјава на средби со државниот врв. Според агендата, предвидено е да има обраќање пред пратениците во законодавниот дом пред почетокот на седницата на која ќе се разгледува францускиот предлог со кој треба да се одблокираат македонските евроинтеграции. Од владата соопштуваат дека фон дер Лајен денеска напладне ќе има тет-а-тет средба со премиерот Димитар Ковачевски, а планирана е и билатерална средба. Предходно фон дер Лајен ќе има средба и со председателот на државата Стево Пендаровски. Пред да се обрати пред пратениците во собранието, председателката на Европската комисија ќе има средба и со собранискиот спикер Талат Џафери. Седницата на која ќе се обрати Урсула фон дер Лајен е закажана за 13 часот. Половина час подоцна треба да почне седницата на која ќе се расправа за францускиот предлог. Европската комисија во најавата на Твитер за денешната посета на председателката Урсула фон дер Лајен напиша северномакедонскиот председател и северномакедонското собрание, па веднаш го повлече твитот. Председателката фон дер Лајен утре ќе биде во Скопје за да се сретне со северномакедонскиот председател Стево Пендаровски и премиерот Димитар Ковачевски. Председателката ќе се обрати во северномакедонското собрание на пленарна седница во 13 часот, пишуваше во првиот твит. Од Македонското министерство за надворешни работи велат дека реагирале веднаш штом забележале дека е употребена несоодветна придавка, пошто Европската комисија потоа објави нов твит. Францускиот предлог кој се нуди на Македонија не е совршен, но ќе ве внесе во Унијата, вели холандскиот амбасадор Дирк Јан Коп. Според него станува збор за типичен европски компромис, еден од оние кои никогаш не се убави, но се тука за да ја завршат работата. Важно е, вели тој, преговорите да почнат, а уште е поважно да завршат за да може Македонија да ја земе судбината во своји раце. Затоа, додава Коп, затнете го носот и голтнете. Тој се согласува дека на билатералните прашања не име местото во преговарачкиот процес и не ја исклучува можноста Бугарија да блокира во текот на процесот, но уверува дека преговорите ќе се водат под будното око на Европскиот совет и Европската комисија. Очекувам плодна и суштинска дискусија во собранието. Се надевам дека пратениците ќе бидат на ниво на задачата која е пред нив и дека ќе размислуваат државнички и трезвено, како им доликува, како представници на народот, а не само на политичките партии, изјави во интервју за МИА премиерот Димитар Ковачевски во врска со очекувањата од денешната седница во собранието, на чиј дневен ред е францускиот предлог. Ковачевски нагласи дека во собранието најпрво ќе се отвори дискусија, а потоа и ќе се донесат заклучоци со кои ќе се задолжи владата да постапува согласно одредени принципи од кои нема да смее да отстапи, а се со цел заштита на позициите, кои, како што рече, нам како држава ни се најважни во целиот овој процес. Во оваа насока СДСМ прави напори да дојде до предлог заклучоци кои би биле прифатливи за сите партии, а кои ќе го отворат патот за прифаќање на предлогот и ќе овозможат отпочнување на преговори, нагласи Ковачевски. Министерот за надворешни работи Бујар Османи вели дека протоколот со Бугарија ќе го објават пред истиот да биде потпишан. Тој додава дека во протоколот нема ништо спорно и затоа, како што посочи, бугарите не биле задоволни од овој договор. Тие не се задоволни затоа што треба да признаат македонски јазик официјално во Европската Унија. Тие не се задоволни што нема поглавја, што нема одредници. Единствено што добија е промена на уставот за да бидат внесени бугарите. Ништо повеќе нема во францускиот предлог како компромис, освен тоа, додава Османи. А бугарскиот европратеник Ангел Џамбаски му порача на министерот Бујар Османи дека не постојат две верзии на историјата. Тој исто така вели дека Бугарија нема да прави компромиси. Бугарија нема да прави компромиси за историската вистина, а таа, господине Бујар Османи, е дека Самуил е бугарски цар, а Гоце Делчев е бугарин. А ВМРО од секогаш се борело за ослободување на бугарите во Македонија. Не може да се представат две верзии на историјата, бидејќи таа е една, наша, заедничка, за која има милиони сведоштва и за која зборуваме во договорот за добрососедство. Сите други толкувања се недозволиви и ја поддржуваат лагата на македонизмот,
напиша Джамбаски на Facebook. Централниот одбор на Зелената партија Дом донесе одлука дека нема да го поддржи францускиот предлог за започнување преговори со Европската Унија, информираат од партијата. Оттаму велат дека идентитетските, историските и образовните теми не треба да се дел од преговорите. Дом е особено загрижена поради длабоката поларизација во македонското општество и активно ќе работи во функција на нејзино надменување, се вели во партиското соопштение, од каде додаваат дека како партија остануваат доследни на остварувањето на стратешката цел членство во Европската Унија согласно европските и зелените вредности. Протестите пред собранието против францускиот предлог продолжуваат и денеска, но наместо како досега во 19 часот, за денеска повестени се во 12 часот напладне. Македонската опозиција повика тие да бидат токму во овој термин, кога собранието ќе го разгледува францускиот предлог, а председателката на Европската комисија ќе им се обрати на пратениците. Да порачаме дека Македонија не е на продажба, дека информацијата и да помине во собрание, уставните измени нема да поминат. Власта мора да го отфрли предлогот, повикаа од ВМРО ДПМН. Пред парламентот некои од учесниците во протестот вчера поставија шатори и најавија дека ноќта ќе ја поминат таму. Првиот човек на Министерството за внатрешни работи Оливер Спасовски уверува дека ќе бидат преземени сите потребни безбедносни мерки. Спасовски додава дека се работи на подготовка на добар оперативен план. И уште една вест во продолжение, градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски синоќ информираше дека денеска во Куманово ќе се маршира во име на сите предци кои создадоа држава, а сега истата се продава. Утре Куманово ќе маршира. Да маршираме заедно сите во име на многу наши предци кои ни создадоа држава, а овие денеска ја продаваат на кило. Ве повикувам сите мои кумановци, без разлика на нација, вера и определба, да излеземе утре во 19:30 часот во центарот на градот и да упатиме јасна порака чија крв тече низ нашите вени. Се гледаме утре, да живее Куманово, да живее Македонија, порача вчера Димитриевски. Со оваа информација го заокружуваме овој преглед на вестите.